Ова е патеката на која што утре ќе се одржи манифестацијата Осоговски слалом. Снежните терени на Осоговските планини секој викенд мамат голем број на скијачи, деновите од викендот да ги поминат спортувајки и рекреирајки се. Скијањето има традиција меѓу кочанчани 30 и повеќе години наназад, кога во 80-тите години на минатиот век се одржа првиот Осоговски слалом. Домакин беше планинарското скијачко друштво Пониква, а учествуваа 30 пионери и цицибани од ова друштво и од скијачките друштво од Крушево и Скопје. Дека традицијата никогаш не замира, покажува иницијативата на спортскиот работник Митко Петров, кој во соработка со Општина Кочани го организираат, односно обновуваат Осоговскиот слалом Пониква 2013. Пријавувањето е до денес, а надпреварите со право на учество на сите скијачи од 7 до 77 годишна возраст ќе се одржи утре на терените на Пониква. Значи утре дефинитивно во сабота се одржува Осоговски слалом под покровителство на Општина на Кочани. Ние сме реализатори, јас као професор Петров Митко и Благој звани Шкраба. Учесници ќе има преку 60, значи ќе дојдат поканети се од Штип, ова ќе биде на ниво на Источна Македонија, регионален, значи надпревар. Нормално за почетокот ќе биде така, а подоцна ќе го направиме да биде на ниво на републичко ниво, односно на Република на Македонија. Осоговски слалом. Значи се одржува на Пониква, односно на скијачката патека тројка, наречена тројка. Патеката е спремна, одлично е спремена, значи е тампонирана патеката со ратракот, е дотерана, сега се капиите се монтираат и утре значи ќе стартува во 11 часот слаломот. Снежните терени на Пониква утре ќе соберат бројни гости и скијачи, учесници на